Сред туристичка сезона на дел од струшкото шеталиште како да паднала бомба. Туристите се сопнуваат на искршените плочки и отворени кабли кои се влечат по кеот кој е раскопан 2,5 месеци. Иако измина рокот од 75 дена, предвиден за реконструкција на струшкото шеталиште од десната страна на Црн Дрим, на терен градежните работи не се завршени. Согласно договорот кој Општина Струга го склучила со известна фирма од село Лабуништа, почнувајќи од 8 мај, заклучно со 22 јули, за сума од фантастични 370.000 евра, требаше да се заменат старите со нови плочки. Процесот на изведување на градежните работи сам по себе претставува терор за туристите и минувачите, велат од Алијанса на Албанците. Заради транспарентност и безбедност на минувачите, од Општина Струга како инвеститор требаше да постават заштитно-информативна лента за минувачите, како и информативна табла на влезот и излезот од шеталиштето, кои би содржеле информации за тоа кој е изведувач и надзор на градежните работи и кога истите треба да завршат, како ќе изгледа новото шеталиште и да се истакне решението за реконструкција на шеталиштето. За предметниот проект овој пат се издвоени 370.000 евра, со што за неполни 10 години проектите за третман на истиот објект достигнуваат сума од околу 650.000 евра, средства со кои би можело да се изгради барем една детска градинка, толку неопходна за Струга. Дека ова е несреќно избран момент за реконструкција на шеталиштето, се сложуваат и советниците од ВМРО-ДПМНЕ. Тие немаат детали за проектот кој се реализира, бидејќи на седница на совет никој не го презентирал. Со оглед на тоа што го знаеме капацитетот на оваа администрација, се претпоставуваше дека ова е еден следствен епилог. Апсолутно е за негодување. Во советот се гласа буџет, буџетот се гласа според програми. Ние како советници немаме целосен увид во тоа која програма, какви активности планира. Останува отворено прашањето дали навистина општината планира дел од шеталиштето послано со угостителски објекти да биде наменето за автомобили, зашто наводно било предвидено поставување на асфалт на површина од 1260 метри квадратни. На официјалната Facebook страна на Општина Струга стои дека нема да се гради пат за автомобили. Оттаму со апел до граѓаните кои се движат по овој булевар да внимаваат на градежните работи и големите машини.